Секое ало во такси компанија во Штип ќе чини 70 денари. Гратис километри како досега нема да има, а секој поминат километар ќе се наплаќа по 25 денари. Ваква одлука на синоќешниот состанок донесоа штипските такси превозници. Иако новиот тарифник ќе важи од утре, дел од таксистите уште од вчера возат по повисока цена. По новата пресметка, такси превозот во Штип се покачува за 30 проценти. И гледаме и очекуваме дека и мерки на владата, значи, доколку нема ништо ефект до 1 јули, нема некој намалување на данокот на додадена вредност, на акцизите, веќе сигурно би оделе уште со едно 20 до 30 проценти покачување. Велосипедите и одењето пеш, барем за оние граѓани кои немаат приватни автомобили, ова лето ќе им биде единствено средство за движење. Секојдневното варирање на цената на нафтата ги замати сметките и на другите превозници. Па поради тоа, пропадна и последниот јавен повик за автобуски превоз во градот. Превозниците треба да возат по една одредена цена, да дадат понуда, а немат стабилност на пазарот. Така да претпоставуваме дека тоа е една од главните причини за незаинтересираноста. Подолг период јавниот превоз во Штип е сериозен проблем. Поради корона кризата, а сега и цената на горивата, многу такси превозници ги затворија своите компании. Во градот од околу 300 лиценцирани, сега работат едвај стотина возила. Дополнително во врат им дишат и дивите таксисти, кои, избегнувајќи ги давачките кон државата, возат испод цена. Од Асоцијацијата на такси превозници алармираат дека само минатиот месец во државата се затворени 15 такси компании, а над 200 лица останале без работа.